Kako si? Tmurno i magljivo, kako vreme to nadvor. Kako je da se bide direktor za inovacije i razvoj? Inovativno i razvojno. Opiši je Ula sa tri zbora. Zgodna, visoka i šarmantna. Opiši je Jelena sa tri zbora. Ušte pozgodna, ušte povisoka i pošarmantna. Koji te nervira najmnogo u pansionu? Naim. Naim reče tebe da te prašam, pa što postoji li ljubav posle nevrstva? Ne postoji. Tri raboti koji bi ga ponal na pust ostrov. Jelena, Isaura i Natali. Кој ти е омилен од браќата? Мич, полубрат се рачуна, да. Најака фора што си ја пуштил на некоја женска? Најака, мала, сакаш да се тестираме. Коста не е, Коста без. Без Ула. Што најчесто сонуваш? Што сонувам дека возам камион. Што за тебе е работа од соништата? Работа од соништата во пансионот? Не, не, на плажата, во Дупени да масирам женски. Кажи една македонска поговорка. Брат за брат, ама тешко му е кој го нема. Омилено е моджи од Глумиго. Каде за нова година? Се знае во пансионот. Што не знаат луѓето за тебе? Дека, што не знаат, дека не знам да пливам. Најчудна колекција што ја поседуваш? Збирка од бакнежи, од згодни женски. Најголем страф? Страф о, да не ми се издиши гумата. На што трошиш најмногу пари? На поклони за Натали, за Јеленче и за други. Навика што сакаш да одвикнеш? Да не знам. Толку е, фала ти. Толку е, 90 секунди помина. Толку. Нема шанс.